Како здравствени институции, ги ставивме на располагање сите свои просторни капацитети и кадровски потенцијал и мислам дека покажавме добра организираност, професионализам и хумана димензија во справувањето со пандемијата. Но сето ова ќе беше тешко остварливо во колку отсуствуваше логистиката од ваша страна. Иако знаевме и очекувавме дека ќе се вклучат голем број донатори, бидејќи имајќи го и претходното искуство дека во општина Гевгелија, општина Богданци и општина Дојран, па и пошироко, постои високо ниво на општествена свест и одговорност, димензијата што ја доби оваа акција сите пријатно не изненади. По иницијатива на општина Гевгелија, градоначалникот Сашо Коцов и приватна фирма се надоврзаа самоиницијативно голем број фирми со различна дејност, општествени фирми, институции, физички и правни субјекти кои партиципираа со свои донации. Донираа средства во вид на парични средства, набавена апаратура од типот монитори за следење на состојбата на пациенти, мобилни ЕКГ апарати, регулатори за боци со кислородна поддршка и регулатори за централен довод на кислород, боци за кислород, пулсоксиметри и друга опрема. И тие ни беа од непроценлива вредност во дотичниот момент кога имавме ургентна потреба од нив. Новиот монтажен објект, донација од општина Гевгелија, значително ни ги зголеми просторните капацитети за прием и лекување на пациенти, а и останатите донации во вид на заштитна опрема и други средства беа од